Временска прогноза на телевизија Телма. Во текот на утрешниот ден во поголем дел од Балканскиот полуостров ќе биде стабилно, сончево и топло со максимална дневна температура околу 30 степени. Само во Љубљана, Сараево и Белград очекуваме да биде нешто понестабилно, но и овде топло. Подгорица утре до 34 степени, Солун максимум до 33. Кај нас сутре променливо облачно време во првата половина од денот ќе имаме подолги сончеви периоди, но повторно во попладневните часови со локален развој на нестабилна облачност. Дневната температура нема многу да се менува, така што ќе биде топло јутро, максимумот за Скопје до 34 степени, Куманово и Велес 33, Тетово 32, Маврово вообичаено нешто посвежо, таму очекуваме максимум до 24 степени, Крушево 23, во Битола 30 степени, Охрид утре и овде со услови за попладневна нестабилност, максимум до 28 степени. Во Гевгелија и Дојран утре прогнозиран максимум до 34 степени, Демир Капје и Кавадарци 33, Радовиш и Струмица утре максимална дневна температура до 32. Услови за попладневна нестабилност утре во Берово, максимум овде до 28 степени, Крива Паланка 29, во Свети Николи и Виница 32, Штип со дневна температура до 33 степени. Од понеделник до среда не очекува поголема нестабилност. Нашето подрече ќе се наоѓа под влијание на нестабилна воздушна маса, која ни носи променливо облачно време, особено во втората половина од денот, со пороен дошт, грмежи и засилен ветер. Но повторно очекуваме овие процеси да видат нешто поинтензивни во форма на невреме, со пообилен дошт, силни електрични празнења, но и со појава на град. Сепак, температурата нема многу да се менува, така што ќе биде топло и во текот на следната работна недела. Максимумот за понеделник до 33, вторник 32, во среда максимум во интервал од 26 до 33 степени. Пријатно!